Ниту една фирма нема дозвола за огледување марихуана во населеното место во општина Петровец. Од владата велат дека единствено биле издадена лиценца за парцела во индустријската зона. Фарма Роли е единствената фирма во оваа општина што има дозвола да потенцираме ниво населено место. Сепак градоначалникот на Петровец го тврди спротивното, дека фирмата која сади во населеното место ја одбила парцелата во зоната Ќојлија и се одлучила за друга во селото Петровец. Тој вели дека нема надлежности да го спречи ова. Кога дојдоа луѓето кои побара парцела за да купат за одледување на марихуана, ја им ја понудив зоната Ќојлија, бидејќи сега за неполни два месеци ќе имаме таму локации и таму да купат. Но од нивни причини, значи дали толку се брза, не знам, веќе купија парцели и тоа купија повеќе парцели. Предходно првиот човек на здравство, чие министерство е надлежно за издавање на лиценци, рече дека не зна за активностите. Компанијата која што аплицирала во моментов неа му таков документ не стигнало и не знам дека некоја компанија во Петровец во населено место аплицирала за таква овој плантажа. Во Министерството за земјоделство пак се предомислија. Првин тврдеа дека има дозвола, а по изјавата на Венко Филипче го смени одговорот. Доколку навистина нема дозвола како што тврдат и во владата и во здравство и во земјоделство, тогаш на потек треба да биде Министерството за внатрешни работи, кое треба да го испита целиот случај. Оттаму пак велат дека воопшто не се запознаени со него. До сега не е пријавен таков случај, но ќе ги направиме потребните проверки и ќе постапиме согласно законите. Јавното обвинителство молчи на прашањето на Алфа, дали тие по допрен глас ќе отворат истрага. Ова е парцелата на која во моментов се прават подготвителни активности и која е на само неколку метри од првите куќи. Се наоѓа во населено место, а плантажа се гради, се прави, јас знам дека надвор на населено место. Значи не може се прави тука до куќи, каде што живеат деца, каде што живее народ. Тоа треба надвор да се прави. И заради тоа сме против. Бефен дека градоначалникот, тој не упати дека, ни одговори дека не е нова надлежност и дека он не дал никаква дозвола. Ние жителите што живееме во околните куќи, ние сме против оваа градење на плантажа, тоа е да се дислоцира. Плантажата како плантажа нека си се гради, но нека се дислоцира на друга локација во Петровец, бидејќи околу имаме куќи. Граѓаните кои живеат околу оваа парцела до сега собрали околу 50 потписи на петицијата за стопирање на работите.